учењето не е спринт, туку маратон. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Зошто не можеме да го препишуваме начинот на работа и распоредот од училницата на онлайн часовите? И на родителите им е потребна поддршка. Препорачуваме. Дознајте повеќе за околностите во кои живеат децата. Дали нивните родители одат на работа? Имаат ли пристап до технологија? Ги имаат ли потребните материјали? Пратете им писмо на родителите на почетокот на секоја работна целина. Што ќе работат децата и зошто? Прашајте ги за нивните очекувања. Дајте им чувство на родителите дека имаат поддршка и споделете некои од овие упатства, поврзани со начинот и динамиката на работата, рутината, начинот на комуникација и слично. Не препорачуваме. Комуникација со родителите преку децата. Очекување родителите да работат или да не работат со децата. Исклучување на родителите. Споделување нејасни упатства. Очекување родителите да ги имаат сите одговори или да знаат како да им помогнат на децата. Очекување дека родителите се секогаш на располагање.